Скромно, но сепак позитивно расте бројот на децата во Кочани кои од наесен за прв пат ќе тргнат на училиште. По неколкугодишна стагнација, од лани бројот на првачињата во основните училишта почна благо да се зголемува, така што споредбата покажува пораст од околу 30-ина првачиња. Годинава запишувањето на учениците во прво одделение ќе отпочне од 5 мај, иако подготовките во училиштата во општина Кочани се започнати многу порано. Уписите на новите ученици ќе се прави според реонизација што е направена од поодамна. Секое училиште веќе ги земало списоците од службите на Министерството за внатрешни работи за родените деца во соодветните години, а потоа ќе се направи споредба со податоците од Центарот за јавно здравје, односно од Одделот за вакцинирање. Оваа година, според МВР, значи, треба да запишеме 378 ученика, а запишани во списокот каде што учениците, децата се вакцинираат, 330. Споредено со минатите години, значи, се очекува благ пораст на запишани првачиња. Минатата година биле запишани 337, пред минатата 281 ученик, а оваа година се очекува, значи, да запишеме од 330 до 378 ученици во прво одделение. Разликата меѓу податоците од Министерството за внатрешни работи и од Одделот за вакцинации најверојатно се јавува поради извесен број семејства кои живеат надвор од подрачјето на општина Кочани, односно се отселиле во странство. Сепак и покрај таквиот тренд, порастот на бројот на новозапишани ученици за само 3 години овозможи да заживеат уште цели две нови паралелки.